Господине Диме Велковски, значи, убаво, господине Диме Велковски, убаво го цитирате членот 37, пратеникот има право. Но пратеникот има право, не е обврска. И се откажа од тоа право. Само констатираше дали е или не е. Има право да постави, прашањето треба да е кратко и прецизно. Пратеникот е должен. Координаторе на замениците министри, ќе ве молам, бе. Координаторе на замениците министри, ќе ве молам. Господине Мицевски, господине Мицевски, стопирајте го времето. Само една секунда. Ги молам претставниците на владата. Ги молам претставниците на владата да не дофрлуваат од место. Господине потпретседателе, вие имате право и да отстраните некој ако го нарушува редот во собранието. Мислата, повелете. Значи, да завршам ако може. Пратеникот има право, не обврска, тоа право не сака да го искористи. Прашањето треба да е кратко и прецизно, став 2, пратеникот е должен да означи на кого му го упатува прашањето. Нема прашање, констатира, завршена е целата дискусија. Господине Диме Велковски, да ви одговорам, оваа влада е во заминување. Со самото означување на предвремени парламентарни избори, оваа влада нема мандат да носи крупни прашања. Затоа што за 25 работни дена имаме пржинска влада тука и таа влада до април ќе организира избори и ќе спрема прием на нова власт во Република Македонија. Благодарам.